Хаос на изборите за ректор на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Од потврдените 7 кандидати на Универзитетската изборна комисија, денеска студентите и професорите можеа да гласат само за четворица од нив. Тројцата кандидати, Атанасов, Живковиќ и Димитриевски, решија да не учествуваат на овие избори, затоа што сметаат дека се недемократски и неакадемски. Значи не се работи за никаков бойкот, туку ние многу убаво кажавме дека изборите, односно нашето учество во изборите ги саламе во мирување, всушност како што и беа кажувањата на нашата државна антикорупцијска комисија. Значи тоа не сакавме да учествуваме во нелегитимни избори, независно од укажувањето на антикорупцијска и претходните действија не беа во прилог на позитивните законски прописи, значи законот за високо статутот и другите акти, со голема мерка стави голема сенка за демократскиот избор, нетранспарентноста и така натаму. И покрај ваквото противење на речиси половина од кандидатите, со што се фрла сомнеш за нелегалност и нелегитимност на процесот, комисијата си ги одржа изборите како што беа планирани. На изборниот лист за ректор се најдоа универзитетските професори Јанкуловски, Јацевски, Василевски и Димитров. Во 22 од 23 единици на УКИМ гласањето заврши во мирна атмосфера и без инциденти и своето право можеа да го остварат околу 1500 гласачи. Гласање немаше само на Факултетот за драмски уметности. На прашањето дали со оставањето на кандидатурата во мирување му отвараат простор на Јанкуловски за реизбор или победа на останатите тројца кандидати, професорот Живковиќ вели дека во противзаконски избори не се остава никаков простор. Мислам дека не оставаме никаков простор, бидејќи ние не зборуваме за простор за кој они зборуваат. Ние зборуваме за простор каде што треба легитимно да се направи. Овој простор што они го чувствуваат како простор е тој нелегитимен простор и верувајте, ние во такви игри не сакаме да учествуваме. Независниот академски синдикат ги повика колегите од академската заедница на УКИМ да не учествуваат во изборите за ректор.